загадуење сме први у светот. Скопје минатава година стана светски шампион во загадување. Значи, не сме само први у јадење гомна на Фейсбук, и у загадување сме први. Е, Скопје бе, светски шампион у загадување. Не е тоа случајно. Знаете на јапонски што значи Скопје? Градот у кој што прдна Годзила. Овие се од општина град Скопје решиле да го пријават на конкурс за најзелен град у Европа. Ако мислат за град со најзелени граѓани у Европа, па имаме шанси за титула. Абе, у Скопје луѓево пушат за да си ги исплакнат градите од МП честички и од смог. Абе, децава у Скопје не искашлуваат шлаем, туку горгонзола сирење. Најпосетена игротека у градот е оваа клиникава, болницава за детски белодробни заболувања. Деца плева внатре, бизнис на годината, али овие од невладиниве што се борат против загадувањето решија да стаат точка на тоа и ги викнаа на многу важен состанок градоначалникот на Скопје, министерот за екологија, овој командант Вентили, што ги затвори вентилите у Липково кога беше 2001 војната, и овој замеников министер Макрадули. И дојде овие, овој, мислам, дојде на состаноков Шилегов, цело време си играше Candy Crush на мобилниот, на кур не ги стави. Овој командант Вентилите уопште не дојде, а овој замеников министер, он заспа. И на овие им било непријатно да го будат, пошто знаете како е кога си у опозиција 12 години и чекаш функција, тоа е многу заморно, и ако ќе добиеш функција, редно е малце да одмориш. Али, како и да е, на крајот на состанок се донесоа три важни заклучоци за заштита и превенција на нашето здравје. Првиот заклучок, да се воведе подитно дишење пар-непар. Денес дишеш, утре не дишиш, заутре пак дишиш. Втор заклучок, да се дише исклучиво кога има ветар, а ако не дува ветар, нема дишење. И третиот заклучок, кој што е најважен за превенција на нашето здравје, е да се иселите сите у Германија. Така е, луѓе, кога имаме политичари кои што се микс од мува и комарец. Ем јадат гомна, ем ти ја цицаат крвта. Арно ама, у Македонија, у Северна Македонија, не е најпознат инсект мувата и комарецот, туку пајакот. И тоа не оној обичниот пајак, туку оној што крева коли. А главниот јунак во приказнава е Газда Беќо од ДУИ. Е, на пример, он е легенда. Голем дипломат, само што не вози со дипломатски таблици, он уствари уопште не вози со таблици. Многу е бе мераклија да паркира на сред раскрсница и да си иде да си пие чај. А нашиве полицајци кон него се однесуваат како голман на пенал. А ако го видат Газда Беќо лево, они идат десно. Така и тој ден, Газда Беќо си го паркирал џипов на сред булевар, си отишол да пие чај. Дошла некоја полицајка со пајакот, видела непрописно паркирано возило, му рекла на пајакот: „Кревај го.“ Е, арно, ама тогаш се појавил Газда Беќо. И онака многу културно и пристапил на полицајката, многу љубезно и врзал два шамари, си седнал у џипот и си отишол. Никој со прст не мрднал. Газда Беќо така да удреше американска полицајка од американската демократска полиција. Прво ќе го убија тука на место, па после ќе го приведеа. Така се прави тоа тамо, демократски. Али нашава полиција е многу фина, љубезна. Она излегува со соопштенија за јавноста. Вчера, околу 12 часот, нашата службеничка СБ видела непрописно паркирано возило во сопственик на лицето ГБ и му рекла на пајакот да почне да го крева возилото. Меѓутоа, во тој момент се појавил сопственикот на возилото ГБ, кој многу љубезно ја замолил полицајката да не му го крева возилото. При тоа, лицето ГБ ждригнало, зашо претходно јадело макало со лук. Полицајката, заплисната од здивот на лукот, инстинктивно се вратила неколку чекори назад и со лицето удрила три-четири пати во пајак возилото. Ждрак, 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 ждрак. При што се добила со тешки лицеви повреди. МВР СДС ДПМНЕ многу жали за несреќниот настан и му се извинуваме на лицето ГБ што му ја кревавме колата со ветување дека никогаш повеќе нема да му ја креваме. Во исто време го информираме дека против пајак возилото ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Многу откачено е. Исто ко ова со истополовиве бракови, со посвојувањево деца и со бришењето на именките мама и тато и нивна замена со родител А и родител Б, а не ви е тоа откачено, а малце, нели е фенси, европски, а малце онака, многу е јако. Е, вие го сваќате тоа? Мислам, пазете, не ме сваќајте погрешно. Мислам, ја не сум ни хомофоб, не сум ни верник, мислам. Ја сум, мислам, у принцип, ајде да кажеме, не имам обичај да се дефинира, али да кажеме дека сум атеист некој. Ама луѓе, Традиционалниот брак меѓу маж и жена подразбира баланс. Знаете на каков баланс мислам? На пример, едниот од партнерите е секогаш тој што го моча капакот на шолјата, затоа што моча стоечки. Меѓутоа, затоа има друг брачен другар на кој што тоа мочење на капакот на шолјата му смета, затоа што овој моча седечки. И цело време се обидува да го воспита својот брачен другар што моча стоечки, да му каже дека тоа така не треба. Тоа е тој баланс природен. Е сега, ако се двајца истополови машки партнери у браков, нема кој на кого да делува воспитно-образовно да не го моча капакот на шолјава. Уште ако имаат посвоено машко дете, па кој ќе му каже на тоа дете дека не е хигиенски да го моча капакот на шолјата? Абе, тие деца ќе бидат постојано дезориентирани, нема да знаат кој правец да го фатат. Еве, дури под услов и да остане она именките мама и тато. Замислете се, ова дете оди кај едниов од двајцава машки родители и му вика: „Тато, тато, тебе голем ти е?“ „Да бе, сине, али не као на мама.“ Или замислете се, детево слуша дома караница меѓу машкиве родители. „Злате ме! Па пак си ми ги земал розевките танга, па тие се мои, твоите се овие виолетови со мечиња, па немој да си таков. Сакам одма да ми ги вратиш, одма, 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 одма.“ Или замислете, детево иде во школа од истополови машки партнери, иде во школа и нормално ќе чуе од некое другарче дека мајка му го родила, го извадиле од стомакот на мајка му и сега детево нормално ко дете љубопитно ќе дое дома, ќе застане пред двајца машки родители, ќе му рече: „Добро бе, луѓе, кој од вас двајца ме роди?“ Шо ќе му кажат? Шо ќе му кажат, бе? Тетка ти те роди. Абе, деца уште пред да влезат у пубертет, бардовци ќе фатат, бе. Абе, цел свет отиде у курац. На чело со нас. Виенски бал, во можеби најгрдиот главен град во Европа, Виенски бал во Скопје. Тоа е исто ко да туриш тартуфи у компир манџа. 1200 евра резервација на маса. Уште 2000 евра за нова гардероба, многу е глупо да те видат у старата од минатиот бал. Тоа, после балот фрчат слики на Инстаграм и Фейсбук. Благородништвото Дељадровци и Конопиште сака да се покаже. Лордови и грофици у полн сјај. Лордови и грофици у полн сјај, иако малку подзаборавиле на првиот секс што го имале у шталата на дедо им, додека на метар од нив испарувала свежата лепешка на кравата Руменка. После балот, на враќање дома пак ќе се измочаат у лифтот. Абе, многу е тешко да додржиш овие сортни вина, нели, овие и шампањ француски. Шприцер со сортно француско вино од 1947, многу ја дуе бешиката. Сабајлето мамурни пак ќе го остаат ѓубрето пред врата да ферментира две недели. Или со него ќе огаѓаат контејнерот од тераса. Абе, некои работи не се учат преку ноќ. На пример, да научиш да играш валцер на Штраус. Оној кореографот што им доаѓа две недели пред балот да ги учи за 200 евра од саат да играат. Па не е семоќен. Ги гледаш на балот, пак се подгазуваат и се смеат као шлакнати. Значи, не постои таков бал што може да ја покрие нашата малограѓанштина и простотилак. Виенски бал, направен по концептот „Где си била кад сам био Нико“, не е ниту бал, ниту е виенски, селски е, ги прави уште поголеми селјаци. Затоа, џабе го сменивме името у Северна, кога станавме малограѓани у душа, а проблемите ни останаа исти. За овде да се решат сите проблеми и да дое живот у Македонија, не треба да влезат у коалиција СДСМ и ДУИ или ДПМНЕ и ДУИ со БС или не знам како. Овде за да дојде живот, треба у коалиција да влезат Дедо Мраз, Златната рипка и духот на Аладиновата ламба. Само таа коалиција ни е спасот. Покажавме ние дека не сме способни да имаме стабилна и правна држава. Џабе Адам и Ева беа Македонци. Не се смејте. Вистина беа Македонци, има и докази за тоа. Знаете по што се глеа? И они беа голи и боси као нас и замислуваа дека се у рајот. И не се само они Македонци од познативе светски личности, а има и други. Оваа црнкињава водителкава Опра. Не се смејте, исто е Македонка. Абе, не се смејте, чистокрвна прилепчанка. Знаете како го има добиено името? Ко била млада. Ко се шетала по чаршијата во Прилеп. Секој што ќе ја видел, викал: „Море, види го какво е ова црново, да му го опрам.“ Да им го опрам ја и на овие претседателскиве кандидати што беа. Ај, двајца професори се тепаа кој да биде претседател на Северна Македонија. Абе, да пресечеш вени од досада, бе, ко фатија да се тепаат со цитати на Хобсбаум, Черчил, Де Гол. Абе, еј, порано беше задоволство да се гледаат во разни кампањи Љупчо и Бранко, бе. Тоа беше романтично време. Кој ќе му речеш едниов на другиов: „Бране, абе, мавни една црта, бапни виски, дој ќе правиме муабет.“ „Љупчо, абе, не јади гомна.“